Да се заблагодарам на Центарот за култура Марко Цебенко, а особено на директорот Тони Чадлевски за можноста да се реализира овој ликовен настан. Благодарност упатувам и до сите оние кои помогнаа во неговата организација. Дозволете ми да ви се заблагодарам и вам, драга публико, за вашето ценето присуство. Но најголемата благодарност ја упатувам до авторката на изложбата, која за прв пат самостојно се представува во својот роден град Прилеп. Драги гости, изразувањето на благодарноста е секако составен дел од сите настани, случувања, промоции и презентации. Но на благодарноста која овде ја упатувам, би додала и една поголема, би рекла духовна димензија, која произлегува од самата етимологија на зборот благ и дар, односно дарување, што значи признание за направено нешто добро од една страна, но и благ дар кој се содржи во тоа да ја сочуваме љубовта и милоста како нејзин синоним. Милоста или милосрдието е особината на добрата страна на давањето. Таа е еден од многобројните патишта кои водат кон духовно напредување на личноста. Од тука зборот милост во насловот на изложбата. Авторката го користи не толку како израз на нејзиниот творечки императив, туку како позитивен, витален динамизам на нејзиниот судбински фасон. Во овој контекст, иако од мали нозе ја пројавува наклонетоста кон уметноста, творењето и креативноста, сепак, животните премрежја низ кои поминува, особено во позрелите години, одвоени од животот семејството, од родната грудка, се, ако можеме да речеме во наводници, главните виновници, кои допринесуваат со четката, боите и платното да го надвладее хорор ест нихилиум, стравот од ништавилото и празнината, и со така карактеристичниот за неа оптимизам да воскликне: имам сила да се издигнам. И навистина, благодарение на милосрдноста и љубовта на низината сакана пријателка Нови Савиду, професорка по англиски јазик и уметникот Солун Неорисио, во 2005 година го добива на поклон првиот прибор за сликање. На тој начин, дарувањето, благодарноста и милоста наредните 10 години ќе бидат нејзиниот основен мотив интензивно да се занимава со сликарството како само уметник аматер, создавајќи над 140 слики акрилик на платно. Како резултат на тоа, во периодот од 2011 до 2014 година, во рамките на манифестацијата Културно лето во Лерин, со своите слики учествува на групните ликовни изложби кои се одржуваат покрај реката Сакулева за оваа 2015 година и прв пат да се представи на свој собствен штанд. Драги пријатели, доколку повнимателно ги погледнеме нејзините дела, ќе приметиме дека постојано се навраќа на една иста тема што ја инспирира – натуралниот нашиот јужен сосед. На почетокот, дозволете ми на сите поединечно и на сите заедно да ви посакам топло добре дојде на оваа изложба насловена Милоста на боите од авторката Павлина Илиевска. Пред да го прочитам мојот приводен говор, го поканувам црковниот хор, градскиот црковен хор Свето Благовештение, да ни се представи со две црковни композиции. Повелете.